Рударите од САСА ќе добијат повисоки плати. По преговорите меѓу Мултиетничкиот синдикат за образование и раководството на рудникот за олово и цинк САСА во Македонска Каменица, потпишана е спогодба, со што синдикатот како претставник на рударите се согласува со понудата за зголемување на платите. Многу ни е мило што успеавме да постигнеме пријателски договор со МЕСО, кој што претставува фер понуда за нашите вработени. Рудникот САСА и неговите нови сопственици од Лондон, Central Asia Metals, веруваат дека со оваа прифатена понуда се решава суштинскиот од проблемите поврзани со надградувањето и исплатата на вработените кои што беа наследени од претходните сопственици и се надеваат дека соработката со тимот ќе продолжи во иднина, со цел изградба на успешна иднина на рудникот. Се надеваме дека ќе можеме да ја извршиме исплатата на зголемувањето за април и ретроактивно за месец март со исплаќањето на априлската плата, кое ќе се реализира во текот на денешниот ден. Дискусиите со МЕСО за други прашања во САСА ќе продолжат. Раководството на САСА во писменото соопштение вели дека со ова завршуваат и преговорите со синдикатот, кои почнаа кон средината на минатиот месец. Истовремено, синдикатот се обврзува дека и формално ќе го прекине штрајкот кој беше ставен во мирување кога и почнаа преговорите.